прима целосно плата. Овој документ патува на тоа дека Груевски не е на боледување, а министерот Чавков лаже. Доколку е така, Чавков влегол во сериозно дело по пречување правна постапка, противосумничен за сериозно кривично дело скандал со нелегалното прислушување. Барам од надлежните институции да проверат дали министерот за внатрешни работи Чавков ја злоупотребува својата службена положба и го крие Груевски. Ако е така, институциите мора да превземат соодветни законски мерки. Дури Груевски да е на боледување.